Детето што одеше со ѓаволот. Чита Александар Станојков. Една вдоица си имало едно дете мошне лошо, та одо што било лошо, тики беше се здружило со ѓаволот и праело големи пакоси. Сирота му мајка сеедно му велеше: „Немој бре, чедо, не оди ми по ѓавола, оти најпосле можи да те однесет до бесење.“ Тој ни баре ја слушал мајка си што му велела, си работел лоши работи. Пак мајка му му рекла други пат: „Немој, мори чедо, не оди по ѓавола, немој бре пиле, немој. Слушај ме мене што ти велам. И ако не ме веруваш што ти велам, оти е заисто, земи и бечвите твои и наполни и со слама, та обеси и на црницава и скриј се негде, тики да видиш што ќе речи ѓаволот кога ќе и видит обесени бечвите.“ Направило детето така и ете го ѓаволот кај идит кај детето за да го земит да одат по лоши работи. Едно и видел бечвите обесени и историл оти ет детето обесено. „А, зер овде те обесиле,“ рекол ѓаволот, „во твојот двор. Јас неќев овде, јас печалев за да те обесат сред чаршија на суата врба, за да те видат сиот народ. Со се што не ми е ќеот, море побратимче, оти си овде, ама лели те дотерав за да те обесат, пак ќе ми стори душата рад. Така да, да знаеш со кого си се побратимил.“ Кога и чу тие зборови детето од ѓаволот, тогај дури ја поверувало мајка си што го учила. Отрча и му казало како рекол ѓаволот. Од тој саат се остаело од ѓаволските лоши работи и ти се сторило од арно по арно.